23-23 против домаќинот, екипата на Струга, драматичен натпревар, што можевте и да го добиете, нели? Еве, кажи ми краток твој осврт, што беше пресудно? Па, пресудно. Овој период има, дојдовме ние на припреми во Струга, имавме доста тешки тренинзи, мислам дека не е мерило резултатот за нашата екипа. Почеток е, ни треба време, има нови играчи, има некои ровити што се повредени, ќе се комплетираме, мислам дека ќе идеме нагоре со формата и со резултатите. Сега ви следува дуел со двократниот европски шампион Вардар, кој исто така се засили, но видовме на првите два меча дека тактизира, би рекол, со ростерот и не ги игра сите засилувања. Што да очекуваме од тој натпревар утре? Па не би рекол дека не ги игра, мислам дека нема можност во Суперкупот ради ограничениот број на странци. Очекувам дека ќе излезат во полн состав утре против нас. Идеме да одиграме најдобро што можеме за да се пласираме за третото, ако победиме ќе играме финале, да, мислам дека пак се играме со европски шампион, да загубиме помалку од девет разлик. После пет сезони во Битола се врати во Скопје, сега играш за Бутел, нова екипа, ново опкружување, но се знаеш со дел од играчите, еве, како те прифатија, твоите први импресии по трансферот во оваа екипа? Као прво да се заблагодарам на управата за понудата, за гостопримството. Екипата ме прифати добро, исто да им се заблагодарам на играчите. Со некој се знаеме, со некој сега соработувам. Мислам, мала екипа, со што расте, сака, има амбиции. Имаме една супер постава, имаме млади играчи, ќе работиме. Мислам дека ќе имаме добра сезона.